Денешната пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ е посветена на една важна надворешно-политичка иницијатива која што ВМРО-ДПМНЕ ќе ја преземе наредниве недели и месеци, се однесува на пристапување на Македонија кон иницијативата Три мориња. Значи, сега ќе ја објаснам и ќе образложам оваа наша иницијатива на која што ќе бидеме и тоа како фокусирани во наредниот период. Почитувани присутни, ВМРО-ДПМНЕ ќе поведе надворешно-политичка иницијатива за пристапување на Република Македонија кон иницијативата Три мориња, во која што членуваат 12 европски земји во триаголникот на морињата од Балтико до Црно море и од Црно море до Јадранското море. ВМРО-ДПМНЕ ќе ги насочи своите надворешно-политички ресурси, иницијативи и контакти со цел за обезбедување на Република Македонија на нејзино полноправно членство во оваа важна регионална иницијатива. Се работи за иницијатива која што покрива 1 200 000 километри квадратни и повеќе од 110 милиони жители. Членки на оваа иницијатива Три мориња, за која што сакаме и Република Македонија да се приклучи, се следниве 12 земји. Тука се трите балтички земји, Литванија, Естонија и Латвија, понатаму средноевропските земји, како што се Полска, Унгарија, Чешка и Словачка. На оваа иницијатива се приклучи исто така и Австрија, како една од истакнатите земји членки на Европската Унија. Понатаму тука во оваа иницијатива се Словенија и Хрватска, како и Романија и Бугарија. Сметаме дека Република Македонија треба да биде 13-тата земја членка која што ќе се приклучи на иницијативата на трите мориња. Уште неколку работи би сакал да кажам, а тоа е дека се работи за европска иницијатива, истовремено се работи и за иницијатива која што силно е поддржана од Соединетите Американски држави, односно од администрацијата на претседателот на САД Доналд Трамп. Во изминатата недела, делегацијата на ВМРО-ДПМНЕ за време на посетата во Вашингтон, за време на средбите со претставниците на Стејт Департментот, на Белата куќа, како и на think tank заедницата, вклучувајќи ги и средбите со конгресмените и сенаторите, ја споменавме оваа идеја и оваа идеја за членство на Република Македонија во иницијативата на Трите мориња апсолутно наидува на поддршка од Вашингтон. Оваа иницијатива ќе ја лансираме и во рамките на Европската народна партија, каде што членува ВМРО-ДПМНЕ, и преку Европската народна партија, преку нашите контакти во Брисел, ќе ја промовираме оваа идеја. Исто така, ВМРО-ДПМНЕ ќе иницира и средби со амбасадорите на земјите членки на иницијативата на Трите мориња, односно сите оние кои што се акредитирани во Скопје, каде што ќе образложиме и промовираме оваа идеја. Клучните работи на кои што е сконцентрирана оваа иницијатива се инфраструктурните проекти, односно автопати, како и делот на енергетската безбедност и енергетските коридори. Значи, ВМРО-ДПМНЕ уште еднаш покренува силна меѓународна иницијатива, а тоа е пристапување на Република Македонија на иницијативата на Трите мориња, каде што членуваат 12 европски земји, од Балтичкото море преку Црното море и од Црното море до Јадранското море, и во тој дел Република Македонија треба да се приклучи кон оваа групација. Тоа се работите кои што би сакале да ги соопштиме. Исто така, по завршувањето на оваа пресконференција, ќе ви дадеме и цитати во досегашните обраќања, кои што едноставно искажуваат поддршка за оваа иницијатива. Меѓу другото, имаме и цитати кои што се однесуваат од говорот на претседателот на Соединетите Американски држави Доналд Трамп за време на самитот на оваа иницијатива во Варшава во 2017 година, понатаму полскиот претседател Анџеј Дуда, како и делови од обраќањето на претседателот на Романија Клаус Јоханес. Значи, досега се одржани два самити на оваа иницијатива, 2016 година во Дубровник, вториот е во Варшава во 2017 година, каде што исто така покрај овие 12 европски лидери се обрати и претседателот на САД Доналд Трамп, а третиот самит на оваа иницијатива ќе се одржи во Букурешт во текот на оваа 2018 година. Ако би можел да резимирам сѐ во една реченица или пак во еден пократок ТВ сегмент, тоа би било следново. Односно, ВМРО-ДПМНЕ ќе покрене широка меѓународна иницијатива за пристапување на Република Македонија кон иницијативата на трите мориња, иницијатива која што е иницирана од Балтичкото море до Црното море и од Црното море до Јадранското море, во која што членуваат 12 европски земји, кои што добар дел, најголемиот дел од нив, односно сите, се и членки на Европската унија, иницијатива која што е и проевропска, но и евроатлантска, која што е поддржана силно од Соединените Американски Држави и претседателот Доналд Трамп. И исто така во тој дел ВМРО-ДПМНЕ ќе иницира контакти со Европската народна партија, со амбасадорите на земјите членки тука во Скопје, во Македонија, за да се операционализира и поттикне членството на Македонија во иницијативата на трите мориња. Ето, тоа е она кое што сакаме да го соопштиме.